Во градскиот парк во Битола денеска заврши караванот Олимпијада Плус, што заедно со Баланс Плус го организираше Бимилк во повеќе градови во републиката. Околу 300 натпреварувачи денеска имаа можност да се натпреваруваат и да се забавуваат во 10 дисциплини. Десетката го символизира 10-дневното консумирање на јогурт Баланс Плус, со што се подобрува варењето на храната и се подобрува метаболизмот на организмот. Овој настан е Олимпијада Плус под мотото „Активна здрава забава“, заедно со Баланс Плус. Тука се дружиме, се едуцираме, спортуваме и се натпреваруваме. Учиме што е тоа пробиотски јогурт, што е тоа здрав начин на живот. Децата имаат можност да се натпреваруваат во 10 дисциплини, како што се скокање со вреќа, влечење со јаже, штафетно трчање и сето тоа да го прават во еден тимски дух кој што верувам дека понатаму во животот и многу ќе им треба. Годинава караванот започна во Скопје за да продолжи во Штип и Струмица, а денеска да ги забавува младите битолчани. Се започна минатата година и по позитивните критики Бимилк одлучи ваков караван да организира во повеќе градови на Македонија. Минатата година го имавме караванот „Балансираме заедно“, тој се одржа во два града. Понесени од искуството, од минатогодишното искуство, каде што децата имаа толку позитивна енергија, толку добро се забавуваа во едни вакви спортски активности, решивме оваа година да го прошириме и бевме во Скопје, бевме во Штип, бевме во Струмица и денес сме во Битола на нашата последна станица, кај нас дома, и сметам дека и тука многу добро ќе се забавуваме и супер ќе си пројдеме. Освен забава, на денешната Олимпијада Плус најдобрите добија и вредни награди. Беа доделени 16 таблет компјутери, 16 дигитални апарати и 16 MP4-ки.